Da mi ideme na tema ova koja tebe ti više od osobe ne interes. Veliš vaka, sad ću te parafraziram. Site se zapnale nešto antički Makedonci, Aleksandar Makedonski, ovo ona, ja sam tu kada kažem ne je taka, nije sme Sloveni. Da, imaš li, će razviješ li tezama da ne je premnogo dovoljno? Da, da. Znači, vidim kao znači vaka. Prvo već nešto stavio da kažem, neka porano koja sam se zanimao su politika, niko još ne sam patilo od nekoja, kako da naričem slova, filska politika. Jednostavno, slovenski te države mi bili koji si te drugi države. I den danijeska ne možem da se naričem neko sam neko slavofil. Вториот момент, кој исто така сакам да го потенцирам, дека, нели, тезата за античка Македонија се појави околу 90-та година, предходно таа не постоише. Како забранета да беше? Како да беше некако така на страна. Меѓутоа, кога се појавија, и покрај тоа што самиот почеток, што сум имал јасна позиција по тоа прашање, мене никогаш не ми пречеве луѓето кои сакат да се да гледаат својата етногенеза во античка Македонија. Напротив, можам да кажам дека до ден денеска некои од кои од тие кои ја носеа таа идеја ми се пријатели и пијам кафе и разговарам. А проблемот каде настапува поради кој јас реагирав и со еден текст и еве, нели, сакам и во ова емисија да поразговараме, е затоа што сметам дека одеднаш во последната година две тоа како да станува државна политика. Значи, прво масовно на медиумите тоа се развива како теза. Нема телевизиски канал кај што нема по една-две емисии која се дискутира на таа тема. Од друга страна, државата ја форсира истата таа политика преку нели, изградувата на споменици, промена на имиња. Што е тука лошо? Прво, лошо е што сметам дека, пазите, не е тука проблемот сега заради грците. Значи, тоа што тоа ни прави политички проблеми од дневна природа со грците во нашата евроинтеграцијски пат, тоа е сосема друга работа. Како врска имаат они со антички македонци? Никакво. Не. Сем што биле комши. Не, не. Линко, мислам дека вака... Тоа добро. Од друга страна, сметам дека ние си правиме на собствена, една голема нели штета, затоа што си ја сечеме на некој начин единствената гранка на која можеме цврсто да се подпреме, а тоа е нели она за што и сме воспитувани, и сме учеле, и знаеме дека се основните носители, а тоа е нели тој словенски карактер на македонските Словени. Е сега, можеме да дискутираме за многу тези. Прво, зошто сметам, кои се, нели, од друга страна гледам дека тие луѓе кои ја заговараат исто тезата дека сме Словени, некако се во дефензива затоа што премногу медиумски се експлуатира другата тема. И, еве, јас сметам дека, нели, наоѓам храброст да подискутираме на таа тема затоа што веќе некако они со античка Македонија стануваат мнозинство, а тие со словенскиот карактер стануваат малцинство. И некако се во тешка дефанзива, дури професори кои завршиле или кои се доктори на науки по таа старословенска или по разни нели тие словенски сектори, тие молчат некако. Види се, од политичка гледна точка, мојот став е следен дека ова од 90-та година наваму избликнува од причина што има многу повеќе слобода да се тоа прави, дека 40, 50 или колку сакаш години наназад, тоа било ставано под тепих да никако не се таласа за да се само словенскиот идентитет докаже дека е еден и единствен, што нема никаква логика. Сега ќе дискутираме и на таа тема, нема никаква логика да е тоа само така пусто острово. А сето тоа со цел да се нашиот идентитет стави во сега тоа па доаѓа до современа денешнава дневна политика, да нашиот идентитет едноставно да биде слабо македонски и да немаме никаква врска со наследството што оваа земја, оваа територија, оваа почва го носи. Мислам дека е прво и основно тоа политички. Ренко, вака. Може би недискутирањето на таа тема во времето на Југославија, апсолутно може би е проблем што не се дискутирало. Значи, очевидно некој го исто тоа забранувал. Меѓутоа, не од таа причина што вие спомнавте дека некој заради сега во контакт со Грција да каже слава македонски, туку сметам дека е тоа од југословенски причини, нели Југославија беше држава на Словенија и сето тоа. Да. Меѓутоа, независно од таа приказна што држи нели вода, навистина сметам дека
Moje lično ubedovenje je to na što go čitam i ono što go sledam, deka diskontinuitetot među antička Makedonija i Makedonija, slovenska Makedonija, je mnogo jasen i mnogo vidljivo istorija. Kada se slučite? Znači, možemo se ja da diskutirame nali, ovo ta nasoka već je... Znači, spore tebe, makar, čekaj da... Znači, ima jasen diskontinuitet. Na gledačite da im objasnime. Ti smetaš da kad smo nije Slovenije toliko? Nije sme, vaka se. Milinko, znači vaka, nikoj во Полска или во Словенија денеска не се замара дали се Словени. Тие се Полјаци, тие се Словенци, Хрватите се Хрвати. Не, Словените Меѓута... се замарат, велат дека се Венети, има фија венетолози. И сега, во различни дискусии го отвара тоа прашање. Значи, и ние, нели како македонци, немаме потреба толку да се замараме по тоа прашањето, сега да се докажуваме дали сме Словени, ако не беше ова сега, на некој начин да кажам, инвазија во последните две години, кај што се докажуваше античка Македонија. Значи, јас апсолутно сметам дека тоа не е некој проблем кој ние треба да го драматизираме. Меѓутоа, ако од една страна се има агресија на таа идеја, тогаш, нели, едноставно кај некои луѓе се буди отпорот. Добро. Е сега. Зошто кај е дисконтинуитетот меѓу античките македонци и нас? Значи, вака прво. За кој? Дисконтинуитетот можеме да го следиме во неколку правци. Прво, ние во целата наша историја имаме имиња над кои се подпира и се темават нашиот денешен бит и нашата нација и култура. Так. Почнувајќи од свети Кирил и Методи, свети Климент и Наум, преку разни средновековни нели таму творци, па нели доаѓаме до преродбата, па доаѓаме до револуционерното движење и конечно доаѓаме до таткото на македонската нација и јазок, Кристо Петков Мисирков. Значи, во целиот тој список на наши интелектуалци кои се стотици и јадници, имиња истакнати помалку или не или повеќе истакнати, ние јасно во нивните книги го гледаме потенцирањето на словенскиот карактер на Република Македонија. Има еден единствен кој одскокнува тоа, тоа е Ѓоргија Пулевски. Значи, кај што можете да најдете некои песни за Александар Македонски, а меѓутоа тоа е единствен. Значи, сето она друго што го знаеме како име, едноставно тоа го прескака, го нема, едноставно не можеме да го најдеме. Добро, едно логично прашање. Значи, јас го поставувам прашањето. Значи, го поставувам прашањето. Свети Климент и Наум биле 3-4 века после нели доаѓањето на Словените. Значи, зошто тие не го експлоатирале тоа прашање? Белки, има ли некои сознанија што народи има, како има народи пред нив тука? Значи, добро, мене ми е... Извинам, тоа е првиот... Имам логично прашање, се бидејќи се врати толку назад. Значи, Словените се овде кога дојдени некои меѓу 6 и 9 век. Полека се доаѓале. Од пети. Од пети, докај девети се насе. И шо нашле овде? Значи вака. Има no man's land било, немало никога. Милинко, значи вака. Прво. Морало да има некој овде. Значи, сакам, значи, да ја малку тезата да ја вратим сега во античка Македонија. Значи, прво ние правиме една грешка кога античка Македонија поистоветуваме со денешна Македонија. Картата што ја знаеме ние од турско време на Македонија, обединета што ја велиме ние, е Македонија од римската провинција Македонија. Значи, ако се вратиме во времето на Филип и Александар Македонски, античка Македонија, значи, еве да речеме 50 години пред Филип, е еден полукруг од планината Олимп, 30 километри над Солун и завршува на Халкидик. Татко му Аминта почнува со обединувањето на Горна Македонија, а Филип ја завршува обединувањето на Горна Македонија. Меѓутоа, Горна Македонија не е нашата Македонија, туку тоа е повторно во рамките на денешна Грција. Тоа се денешни Воден, Лерин, тој дел, плюс Битолска Хераклеја. Значи, денеска ниедно село во Република Македонија не може да каже дека е од периодот на Античка Македонија. Е сега, кога зборуваме за таа простор, значи мораме да кажеме сликата на денешна Македонија. Што имало во денешна Македонија? Битолско, Охридско, има и Лири. Источна Македонија со цела Пиринска Македонија се траки. Северна Македонија, Скопје и најголемиот дел е се Дардани. Значи Скопје е 1000 години дардански град. Дури едно време е главен град на Дарданија. И најголемиот дел од Македонија е Пеонија. Значи, после која доаѓаат римјаните, тие на таа античка Македонија на Александар Македонски и Филип
ги припојуваат овие делови и повторно да речеме Скопје никош не го спојуваат ни во Римска Македонија го немало таа Македонија. Значи, прво тие антички македонци не се сврзани со нашата денешна територија. Сега, понатаму, доаѓа повторкучното прашање. Во втори век пред нашата ера. Значи, прво доаѓаат римјаните. Имаме 6 века на римска асимилација. Остаток на таа римска асимилација се денешните власи. Тие се јасен пример, доказ, жив доказ на тоа римско време. Римјаните ја измислиле асимилацијата во светски рамки. Доказе целиот Медитеран зборува латински јазик. Преселувале народи од едно на друго место. Ја само ќе спомнам дека во сите наши градови кај што има ископени на гробови, некрополи, ние гледаме војници од Шпанија, од Португалија, од Италија, значи тие ги доселувале овде војниците. И стоби и скупи се типични градови населени од војници донесени од разни легии во нивното пензионирање. Значи, независно од тоа, во втори век пред нашата ера има едно пустошење и доаѓање на келтите низ целиот Балкан. Рушење, уништување, донесување на бегалци. Во трети век од нашата ера доаѓаат готите. Готите остануваат 150 години на територијата на Балканот, вклучувајќи и цела Македонија, како што после доаѓаат Словените и останале. Значи, така 150 години на овој простор биле готите. Значи, познати се готските федерати, тие имале генерали во Римската империја. Значи, комплетно завладување на постор. Во оден период им текнало и се префрлиле, отишле према Италија. После готите доаѓаат аварите, односно хуните прво, во четврти век, па доаѓаат хуните и на крајот доаѓаат словените, каде што веќе просторот е веќе опустошен и едноставно и онаа што постоело од онаа наследство на римска цивилизација, тоа се власите. Односно тоа се веќе асимилирани разни структури на населението. Добро, значи словените според тебе, нели, се ние, бидејќи се последни дојдени, биле нај... Последни доаѓаат само бугарите. Добро. Значи словените се биле повеќе од сите други, бидејќи ги завладееле просторите, така? Така. На целата територија одека на Македонија, еве денешна. Не само Македонија, Бугарија, Србија, така. Хрватска, Босна. Е, сега тие биле плави и високи луѓе, ние не сме. Еве, ти не си, да кажем, сега те гледам. Ја и ти словенали ли сме? Антрополошки, бидејќи они дошле последни. Значи, дошле, еве, да кажем, од 9 век. И дошле, малку од 9. Финко, значи, нема премногу векови за да се антрополошки видоизмени. Прво, ние не знаеме како изгледале тие првите Словени, затоа што Словените кога дошле, повторно нели тука се прави нели една лажна слика дека и право од Закарпатите дошле овде на Балканот. Значи, вратот кој вината на Словените се смета дека е кај Карпатите, меѓутоа во 5 век кога тие веќе притискаат надоле, тие веќе се неколку стотини години на границите на Дунав. Значи, тие се веќе комшии. Значи, зборуваме сега за преплувањето на Балканот во целиот. А тезата дека... Ние ги отвараме тие аргументи за различни дискусии меѓу античките грци и македонци. И ако докажеме дека античките македонци не биле елини, автоматски тврдиме дека тоа сме ние. Значи, прво, дури и под услов античките македонци да не биле грци, тоа не значи дека се денешни македонци, затоа што историјата од тоа време знае три големи субстрата во овие простори на Балканот, тоа се елини, илири и траки. Македонци, како таков посебен субстрат, едноставно нигде не можете да го најдете дека постои. Сите што ги консултирав, тврдат, кои се професори, тврдат со се наспротивно тебе. Нема таква работа, јас ви гарантирам. Е сега, вториот момент, значи, ако докажеме или ако има некаква основа дека античките македонци се различни од античките граци, значи првата теза е дека се сосема нешто друго, а не денешните македонци. Меѓутоа, има една друга работа. Не знам генетски или по ДНК дали се тие истите. Меѓутоа, знам дека 130 години пред Александар III Велики, неговиот пра-пра-пра-бра-дедо, Александар I, влегува на Олимписките игри во Грција и го докажува своето грчко-елинско потекло од Пелопонес. Од тогаш, па во наредните 150 години или 140 колку години ќе дојде до враѓањето на Александар Македонски, значи Македонија е вклучена во елинскиот свет.
таа учествува на сите нивни игри, на сите нивни конференции, во сите нивни битки и во сите нивни нели културни и духовни движења. Јас предмалку ти прочитав дека не зборуваат на исти јазик. Значи, предмалку ти прочитав дека не се разбирале. Ама се вака, значи ние можеме да цитираме разни научници, меѓутоа јас ви кажувам дека е апсолутно Македонија функционира таму, точно се знаат датуми со кои добро, и зашто тоа така. Имало големи војни, значи, овој или ги освоил, ги отепал, бидејќи толку функционирале заедно, зашто се скршиле од мавање. Најголемата работа е следнава. Значи, и Филип и Александар имале цел да го обединат елинскиот свет. И Филип и Александар имале цел да ги победат главните непријатели на елинскиот свет Персија. И конечно, Филип и Александар, односно Александар, нели подоцна, секдека што победувал со елинското име. Секдека што оставил трага на своето присуство е трага за неговото елинска припадност и стотици споменици има кај што тој почнува со јас Еринот, Ио Еринос Александар. Значи, после умирањето на Александар Македонски, светот што останува е грчки свет и се нарекува елинизација на Медитеранот. Значи, големиот процвет на грчкото име го прави Александар Македонски. И не за джаби, они неодамна го избра Александар за најголем грк, затоа што елинската култура ја направил најголема. Значи, бидејќи е таа елинска култура толку голема, бидејќи тој Александар е толку голем, бидејќи сега го прогласија, зошто до 90-та година не ќе да чујат за него? Зошто до 90-та година не ќе да чујат за македонците? Зошто Македонија беше забрането, како не е, Лјупчо? Па, Мислам, на 2-3 јазика им зборал на војниците. Секогаш го негувале тој елински дух, да не правиме сега некои илузии. Значи, она што сакам и што е не двојбено. А зошто Миренко? Филип се бори против него? Зошто ги поразува ги ова? Става споменик. Епа, Миренко, чекај сега вака. Зошто Атина и Спарта се борат? Зошто тебе и Спарта се борат? Па сите полиси се борат едни против други. Да тврдиш дека е ова многу не знам дали разбираш како тоа одекнува овие луѓе што гледаат. Ама вака сега, една работа сега вака. Дали разбираш? Не, ама не вака сега. Јас не сакам ние да си правиме лажна илузија. Значи, светот што го гради Александар Македонски е елински свет. Светот што го остава после него е елински свет. Тоа се јасни показатели кои целата светска наука го имаат потврдени до ден денеска. Спомениците што се остатници од него се со тоа име и презиме. Зошто не сакаме тоа да го сфатиме? Не, ама чекај се, зошто ти не ми објаснуваш мене, бидејќи тоа така? Зошто тоа грците не го ценеле до 90-та година? Бидејќи тоа. Како не го ценеле? А не го ценеле, не постоеше Македонија како провинција, не постоеше Македонија како аеродром, не постоеше Александар Македонски, ништо не постоеше. Чекајте сега, Александар, споменах на Александар Македонски во Солун има од 5 години кога одам во Солун, го знам тој споменик на Александар Македонски. Не е така. Немаше ова аеродром. Значи, немаше провинција. Провинцијата исто ја менува неколку пати. Меѓутоа, дека него почитувале духот на Александар Македонски, сега не е така апсолутно, мислам, прво не збореле исти јазик, второ не личеле исто. Трето цело време се тепале меѓу себе. Ама сите грчки провинции се тепале едни со други. Збореле различен јазик. Да. Не, тие ти викаш го обединил еленскиот свет, овој да кажеме што знам за обединување на Германија беше и Горбачов, па не е германец, ме разбираш, така да тоа се сеа вака тези. Значи, Еленко, значи вака. Целата оставштина што ја знаеме денеска од Александар Македонски е да не запомнам зборот грчка, затоа што тогаш бил зборот елени и до ден денеска, нели? Значи е елинска. Ние можеме да си кажуваме какви што сакаме овде за нас, нели, утешни работи, меѓутоа тоа се историските податоци. Во моментот кога ќе ги побиеме научно некои од тие податоци, во ред. Ренко, во нашите, нели, овие ова исто така еве нови дискусии по историјата, кажуваме дека името Македонија останало вечно. Прво не е точна таа теза, затоа што после доаѓањето на Словените, името Македонија се губи, а во времето на Византија, точно од 802 година, по водаредните 250 години, името Македонија од овде се брише и се префрла кај Одрин. Така што царот Василиј Македонски, што се борел со Самуил, е македонец, ама македонец кој е роден во Одрин. Затоа што 250 години, Одрин, тоа е пред Истанбул, нели? Едрене. Значи, таму била, значи, темата Македонија. Понатаму, секогаш кога доаѓале словенски владетели на територијата на Македонија, Срби и Бугари, исто
го нема името Македонија. И конечно, кога доаѓа и самата Турска империја, повторно името Македонија формално го нема, имаме Солунски, Битолски и Косовски Солунски, Битолски и Косовски вилет. Скопје во Косовскиот вилет. Името Македонија политички повторно се враќа на политичката сцена во Европа после Кримската војна, кога останува Македонија повторно под турците и полека нели се враќа и проблемот на македонската нели нација и регионот на македонската нација во современ граѓански смисол нели на македонска нација. Е сега. Еве нели сакам нели сакаш повекуваш да бидам внимателен, меѓутоа очигледно некои работи ќе мора да се кажат поотворено. Ние велиме Крсте Петков Мисирков е татко на македонската нација и на македонскиот јазик и култура. Крсте Петков Мисирков ја пишува 1903 година книгата. Значи, зборувам не за оваа книга што ја објавија сега, нели, владата на ВМРО ДПМНЕ, кај што повторно зборува за македонски бугари и слично. Значи, зборувам за она што е наша светост, наша Библија на некој начин, тоа е за македонските работи. Ланската година имаше академии во сите градови и во сите, нели, села. Значи, таа книга воопшто не е спорна, таа никој не ја оспорува, таа е на некој начин Библија на македонската нација. Секој кој сака нова прашање да се посвети, јас го повикувам утре да си ја купи таа книга и да ја прочита и ќе се изненади, ама да верува на она што го чита. Не е фусноти вакви такви, туку баш она што го пишувал Крсте Петков Мисирков. Значи, Крсте Петков Мисирков во таа книга 1903 година, тоа е 105 години пред нас, пишува вак. Во овој момент македонска нација не постои. Меѓутоа, зошто да не ја направиме сега? Значи, Миленко Генезата, пред да ги проучуваме нели античките митови, треба да го прочитаме Крсте Петков Мисирков. Еве, сега ќе ти прочитам грчки весник Емпрос од 8 јули 905 година, каде што од Австрија доаѓа ова, вели вака. Од пред неколку месеци беше формирана во Битола од страна на македонската организација комисија чија задача е создавање македонска граматика. 905 година. Еве, на пример. Така да сега знаеш значи, кога ќе се надаваме кој прво мора да е јасно дека е тоа пред 110 години. Да. Значи други услови. Немало телефон, па да ми се јави Емилија Гелева, така? Немало ова, имало магариња, имало закани, имало големи нации и народи и држави кои тука удирале, мавале, пуштале свои учители, свои свештеници, свои војски. Така да не може баш така тоа да го погледнеш ти тоа, знаеш, пишало, ете има да кажеме што ти знам се, да ако сакаш да имам на табо дека еден куп се. Ти... се вака, Линко, ние како нација мораме да се попираме на некои наши авторитети, потврдени, делумно потврдени. Крсте Петков Мисирков е најпотврдениот авторитет во поглед на она што се нарекува создавање на македонска нација. Значи, целата теза на Крсте Петков Мисирков 1903 година е многу јасна. Во овој момент не постои македонска нација. На пет места спомнува со познатата реченица. Тоа што не било за наназад, не значи дека не може да биде за нанапред. Сега доаѓаме тука, нели, почеток на 20 век. Во Турската империја, сите народи кон крајот на 20 век, односно кон крајот на 19 век и почетокот на 20 век добиваат свои милити. Милит значи на некој начин она што во бивши Југославија го нарекуваме народност некаква, нели? Да. Значи, не предупреди ме, право, мене, право, Дарко, дека со тоа ќе право, тоа аргумент ќе изразиш. Право на признавање, Дарко, да го имаш да. Името национално, собствени школи, собствени вестриги организации. Во целата таа Турска империја, само ромите и македонците немале свој милет. Секој што побрал, му е дадено. 1905 година, власите без востание, без ништо, бараат од султанот влашки милет, ту султанот им ги давал и тоа е денеска национален дел на власите. Власите петаш после тоа организираат 130 училишта во Македонија и Турската, нели, и таму кој што ги имало во Турција. Албанците 908 година го прават.
903. има Илинденско востание. Зошто нема барање за македонски милет од востаниците? И зошто воопшто пред сите тие 35 години кога се давали милети, никој од Македонија не побарал посебен македонски милет? Е, тоа е горе-доле време, сега не е Крсте Петков Мисирков, ова е друга револуционерна структура. Ја мислам дека, Лјупчо, ти прочитав како луѓето си се чувствувале. Сега ти ова пак врти. Ебе, сега ти кажам уште едно. 916. Не, Милинко, мене, знаете што ми е поентата, вака сега. Ние долго време, додека растевме, учевме дека македонската нација е една од најмладите, ако волите. Дека македонската, дека македонската нација е една од најмладите нации во Европа. Е, Пела е главен град на Македонија. Таа е на 30 км од граница со Грција. Океј. Добро. Значи вака. Ние растевме, нели, комунистите вакви такви не забегуваа во некој, забегуваа во некои други димензии, меѓутоа се знаеше дека и растевме со тоа сознание дека македонската нација е една од најмладите нации во Европа. Така беше, се сеќаваш? Да, супер погрешно сознание. Значи, после тоа денеска имаш ти босанска нација која е уште помлада од Македонија, бошнечка, имаш црногорска нација. Тоа се Срби со погрешна религија. Океј, црногорци кои имаш која е исто така помлада нација. Зошто ние патиме тој комплекс да прифатиме дека сме една од помладите нации, кога аргументите јасно го зборуваат? И што е тоа што не прави нас денеска помалку македонци, ако докажеме, ако да речеме, кажеме дека во граѓански смисол нашата нација потекнува од почетокот на 20 век, ако нашите корени ги гледаме во Словените, како сите други словенски народи на Балканот? Затоа што на тој начин нашиот идентитет, име и историја, се, значи, им, идентитетот и името се мени, а историјата се скратува. Ете затоа. Не, многу прост е одговорот, не знам.